Колку што е тешко, тешко да се создаде една установа, велат дека е исто толку тешко истата да заживее, да се одржува, да функционира беспрекорно, да се етаблира во културниот живот на државата и главниот град, да носи резултати, да носи меѓународни домашни признанија, да изгради свој препознатлив имидж, да ги исполни очекувањата на државата и на граѓаните. Тоа во превод значеше дека и покрај постоењето на проблемите, како и во секоја установа, недоволно работно искуство на дел од вработените, непознаници и предизвици со кои се соочувавме овие години, бевме свесни дека тоа посетителите не ги засега и дека кога ќе дојдат посетителите или ќе започне некој настан, се мора да биде во најдобар ред. А ние работевме по принципот на белиот лебед, кој на површината на водата изгледа исправено, беспрекорно, елегантно и достоинствено.